Дрисла, позната скопска депонија која не сака да остане анонимна. Деновиве многу шпекулации во јавноста околу тоа дали се горел радиоактивен отпад или не. Да погледнеме што изјавија на таа тема премиерот Заев и градоначалникот на Скопје Шилегов. Постојат шпекулации дека има радиоактивен отпад. Апсолутно не станува збор за никакви радиоактивности или недозволиви штетни работи кои што се однесуваат по штета на граѓаните. Апсолутно не. Има или нема радиоактивен отпад е тема на вечерашната дебата. Мартин 99 од студиото 83 веќе чека со своите соговорници. Мартин, повели. Ти благодарам, Елена. Како што сите знаете, дебатите се повторно во мода веќе неколку месеци. Затоа, би ве замолил да ми дозволите вечерва да ви ги представам Коки Николов од офисот на град Скопје и Ангел Хаџиспирковски од Центарот за информации при Владата на Република Македонија. Добро вечер на двајцата. Здраво. Whatever. Е, така. Значи, ги видовте, нели, контрадикторните и спротивставени изјави на Шилегов и на Заев. За тоа дали има или нема нуклеарен отпад во Дрисла. Се шпекулира. Како бе тоа непотврдено и без докази? Што друго ќе кажа ванземаљци дека има у Скопје? Кој негира шпекулација бе, аматери ни едни? Ние аматери. Сите сме твитерџии со минимум 3 години искуство, бе. Што си работел ти, бе, брато? Ангел, брат, се правиш дека не се знаеме, така? Кажи бе, кокац бе, брато, ние немаме тајни у скопски офис, знаеш и сам. Чекај, чекај, ако може само да ми одговорите, дали има плутониум или нема плутониум во Дрисла? Нема бе, што си запнал па ти? Кој ќе арчи пари кај нас за ѓубре да носи? Ние сме озрачени од други работи, као на пример е игнорирање на Фейсбук. Еј, еднаш само не му стиснав лајк у 2 месеца, значи еднаш не му стаев лајк и секој ден. Не, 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 ме отече, ме отече. Еј, те отеков, а? Ко да не си беше ти таков и претходно. Башка нов лонгборд купив бе, баце. Покажи респект. Чекај, ќе ве замолам само за радиацијата нешто. Каква радиација, бе? Глеј, Скопје може да се подели, ќе се нема вода, ќе се изгради населба за ванземаљци, ќе се даночи воздух, не знам. Ама нема шанси ни под разно нерегулирано да уништува радиоактивен отпад од Италија, јасно? Аха, аха. Чекај, ја од кај бев? Од влада? Не, Коки, ти си од град Скопје. А, да, тачно. Чекај бе, нели гледаш дека он е циничен, саѓаш? Те дупи. Ме дупиш, Ангел? Не бе, ејлиени има и пушат плутониум у Лисиче. Коги пеар, не се љути, лонгбордот ти е коска, брат. Многу спешал, мислам. Фала, баце. Студио, јас ќе ве замолам во овој момент да не прекинете. Ако дознавте нешто супер, значи, пишете ми на Месенџер.